Пред околу 300 години се досели во англискиот град Хал некој си германец по име Кројцнар или Крусо, како што го викаа неговите нови сограѓани. Занимавајќи се со трговија, набрагу стекна прилично богатство, што му овозможи да се повлече во мирен живот. Отстапувајќи го својот дуќан, се пресели со своето семејство во градчето Јорк, родното место на жена му, која беше од тамошното семејство Робинсон. Имаа 3 сина. Најстариот загинал како англиски подполковник кај Денкерк во битката против шпанците. За судбината на средниот син, кого што немирната крв го одвлече некаде во далечниот свет, никогаш ништо не разбраа. Кога им се роди третиот син, почнаа уште од малечко да го обсипуваат со внимание и нежности со кои родителите толку често и толку неразмислено ја обкружуваат својата последна надеж. Стариот Крусо сакаше синот да му изучи за адвокат, па да стане угледен граѓанин, но на Робинсон училиштето не му лежеше на срце, па набрагу престана да оди на училиште, препуштајќи се повеќе на сласта на неработењето и безделничењето. Веќе како 14 годишно дете скиташе по пристаништето и жедно ги голташе разговорите на пристигнатите приморци, кои раскажуваа за далечните краеви, за силните богатства што лежат на дофатот на раката, за дивите прашуми и за авантурите доживеани меѓу човекојаците и необичните зверки на далечна Африка. Така кај детето постепено се врежа цврстата решеност и самиот да стане поморец. Неговиот татко, кого што тешкиот костобол го врзал за постела, залудно настојуваше да го одврати од таквото наумување, советувајќи го и прекорувајќи го поради неговата авантуристичка лекомисленост, што горчливо ќе му го одмазди зашто во животот нема среќа надвор од онаа што ја носи работата. Залудно, со солзи на очите му укажуваше за несрекниот случај што ги снајде неговите постари браќа, предупредувајќи го дека и самиот еден ден горчливо ќе се покае што не ги послушал родителските совети, но тогаш се ќе биде прилично доста, бидејќи никој повеќе не ќе може да му притекне на помош. Но копнежот за далечните непознати пространства што му ја разгоруваше душата на Робинсон беше толку силен што молбите и мудрите совети на неговите родители не можеа да продрат подлабоко од душните школки, од кои се разбиваа како што се разбиваат немокните бранови од карпите. Еден ден, скитајќи по пристаништето, Робинсон сретна еден училишен другар кој што туку се подготвуваше со коробот на татко му да отплови за Лондон. Гледајќи го Робинсона незафатен, почна да го наговара да појде со нив, уверувајќи го веќе расколебаниот другар дека татко му наполно бесплатно ќе го поведе на пат. Знаејќи дека слична можност нема толку брзо да му се укаже, Робинсон без понатамошно двумење ја прифати поканата. Заборавајќи ги сите ветувања дадени на мајка му и на болниот татко, дека никогаш нема да ги напушти. И така, без опростување со родителите и без никакво известување за своето заминување, Робинсон на 1 септември 1651 се качи на коработ која набрагу ја крена котвата и заплови кон морската шир. Долго Робинсон стоеше на палубата на коработ со погледот заковен на добро познатите улици и куќи на својот роден град. Се додека не ги покри маглата или превезот од солзи што ги оросија неговите очи. Пред крајот на првиот ден на пловидбата, одеднаш задува жесток ветер, тркалајќи ги огромните бранови што си поигруваа со коработ како со лушпа од орев. При секој налет на брановите, Робинсон со страф очекуваше за секогаш да се склопат над него, а кога коработ ќе се кренеше на врвот од водениот гребен и оттаму ќе летнеше во длабината, му се чинеше дека никогаш повеќе нема да исплови од таа темнозелена, распенета бездна. Бидејќи ова му беше прва пловидба по морето, на Робинсона набрагу жестоко му стана тешко. На неговите телесни маки им се придружија и духовните, предизвикани од длабоката грижа на совеста што се разбуди во него.
Со горчливо кајање увиде дури сега колку татко му беше во право и со тага се сеќаваше на безгрижните дни поминати во родителскиот дом, далеку и од бурите на море и од неволите на копното. Лежејќи во својата кабина, блед и исцрпен, мачен со страф и кајање, се зарекуваше дека само ако ја преживее оваа бура, со првиот кораб ќе побрза назад кај своите родители. Ќе се фрли на колена покрај постелата на татко му и ќе моли за прошка, заветувајќи се дека никогаш повеќе нема да зачекори со нога по палубата на некој кораб. Невремето постепено стивнуваше. Морската шир се смири, а пред крајот на денот небото наполно се разведри, откривајќи ја величествената гледка на заидувањето на сонцето, чии последни зраци пурпурно го обоја огромното и мирно водено пространство. Во тој миг на синови-олетовиот свод се појавија првите звезди, навестувајќи тивко и убаво време. Другарот на Робинсон наврати во кабината за да го види, па кога го виде толку блед и изморен, тој му донесе грне полно со силен топол понч, под чие дејство набргу се изгубија и последните траги на морската болест. А со нив и сите ветувања, зарекнувања и сите Робинсови искрени намери за да се поправи. Замајан од пијалокот, набргу заспа на масата, исцрпен од преживеаните маки и од стравот. Шестиот ден коработ вплови во Јармутското пристаниште. Бидејќи ветрот почна да дува во предниот дел на коработ, забавувајќи ја пловидбата, мораа да се закотват во пристаништето и да ја почекаат промената на ветрот, па со првиот морски прилив да запловат по реката. Но ветерот не попушташе. Напротив, осмиот ден одеднаш се засили, кревајќи огромни бранови. Заради поголема сигурност, капетанот нареди да се спушти и другата котва. Веднаш по тоа започна стравот на бура. Вознемиреност и страв се забележуваа на сите лица. Бранови, високи како планина, се струполуваа врз коработ, крашејќи и носејќи врз пенетата бездна, се што не беше добро заковано за палубата. Најпосле, водата почна да продира во коритото на бродот, па и Робинсон мораше заедно со посадата да се фрли на испомпување. Во тој миг капетанот нареди да се истрелаат неколку топовски истрели, за да ги повикаат околните кораби на помош. Слушнувајќи го грамењето од топовите над својата глава, Робинсон се онесвести од голем страв, мислејќи дека коработ се распаѓа и дека тоне. Кога се освести, ги виде околу себе морнарите, кои се уште неуморно ја црпеа водата, што сега продираше веќе многу побрзо отколку што беа во состојба да ја испомпаат. Беше јасно дека на бродот му нема спас. Од палубата и натаму одекнуваа топовски истрели. Најпосле им пристапи на помош еден кораб што беше закотвен близу до нив. Спушти ја чун, чија посада се на човечки напори се обидуваше да му се приближи на настраданиот кораб, но огромните бранови ги спречуваа во тоа, заканувајќи се да ги потопат храбрите спасувачи. Најпосле сепак им успеа, со помош на јажето што им беше дофрлено од палубата, да му се приближат на коработ од кај крмата и така да ја прифатат сета посада. Бидејќи од големите бранови не можеа да запрат покрај својот кораб, спасувачите завеслаа кон брегот, каде што срекно слегоа од коработ на неколку мили од Јармут. Жителите на Јармут, кои веќе беа известени за хаваријата на коработ, ги прифатија бродоломниците мощне срдечно. Откако ги нахранија и им дадоа пренокиште, ги снабдија со известна сума пари за да можат по желба со поштенска кола да проложат за Лондон или да се вратат во Хал. Во првиот момент, Робинсон сакаше да се врати дома, знаејќи дека родителите од се срце со задоволство би му ја простиле неговата младешка лекомисленост. Но срамотот со соседите, кои сигурно ќе му се подвиваат, го одврти од таквата намера и тој тргна за Лондон со надеж дека таму ќе успее да се качи на некој брод што плови кон африканскиот брег. Беше цврсто решен да не се враќа дома се додека не спечели големо богатство. Стигнувајќи во Лондон, се почувствува наполно изгубен во тој огромен непознат град, сам, без родители и без пријатели.
За среќа, му го привлече вниманието на еден капетан на некој трговски кораб кој току-што се подготвуваше за да отплови за Гвинеја. Робинсоновата младост и искреност ја придобија наклоноста на капетанот и тој го повика да појде со него. Што Робинсон, кој во капетанот виде чесен и пријатен човек, прифати без какви да било колебање. Откако по советот на својот нов пријател сета своја скромна готовина ја истроши за купување на разни вештачки бисери, огледалци и други ситнурии, што на Гвинеја може да се разменуваат со тамошните домронци за скопоцени камења, злато и слонови коски, тргнаа по 2 дена на пат. Тоа беше единственото среќно патување во животот на Робинсон. Во Африка ги размени своите бисери за златен прав и се врати во Лондон со приличен имот. За несреќа капетанот умре брзо по враќањето во Англија и Робинсон пак остана сам, без пријател и искрен советодавец. Со желба да го зголеми своето богатство, тој со истиот кораб уште еднаш тргна за Африка, носејќи со себе иста стока како и порано, само во многу поголема количина. Но овој пат среќата не му се насмеа. Навистина, времето беше мощно поволно за пловење и поволен ветар ги придржуваше додека минуваа по должината на португалскиот брег. Веќе се приближуваа кон Канарските острови кога на палубата одеднаш дојде до некакво викање и мешаница. Морнарите брзо ги кренаа сите платни и коработ летна напред со сета брзина. Набрагу на сите патници им стана јасно што доведе до толкава вознемиреност. На хоризонтот се појавил гусарски кораб, чија посада ја сочинуваа турци од Салех, познати по својата свирепост. Извесно време изгледаше дека коработ ќе им избега. За жал, набрагу се покаже дека таа надеж беше лажна. Гусарскиот кораб се приближуваше се повеќе и во еден момент дури се изедначи со прогонетниот кораб, со очигледна намера да му го пресече одстапувањето. Овој момент го искористи капетанот на коработ и по турскиот кораб отвори оган од сите топови, на што гусарите одговорија со иста мера. Во текот на жестоката заедничка престрелка, напаѓачите им успеа да се доближат до англискиот кораб, толку што веќе можеа да го привлечат со чкалите на својата страна. А потоа насочија пиштолите и анџарите, па во булуци почнаа да скокаат на противничката палуба. По жестока борба гради со гради, во која имаше многу мртви и ранети на двете страни, бројно надмокните гусари го надвладаа отпорот на англискиот кораб. Робинсон и уште неколку преживеани морнари ги врзаа и како робови ги однесоа во маварското пристаниште Салех, каде што другите англичани ги однесоа на султановиот двор, во внатрешноста на земјата, додека Робинсона, капетанот на гусарскиот кораб, го задржа на својот имот како свој личен роб. Со од солзи облеаното лице, Робинсон уште еднаш се сети на зборовите од татко му дека еден ден горчливо ќе се покае што не ги послуша родителските совети. Но тогаш ќе биде се доцна, зашто никој повеќе не ќе може да му даде помош. Залудно се надеваше дека неговиот господаре ќе го поведе со себе во гусарските походи, во кои некој шпански или португалски кораб би можел да ги порази гусарите и така да го ослободи од робството. Место тоа, Робинсон мораше со другите робови да врши полски и други тешки работи. Па сепак, Робинсон не губеше надеж. И еднаш, кога неговиот господар исплови во плячкашки поход, го искористи погодниот момент, па заедно со еден мал црнец по име Ксури побегна во рибарски чун и така се ослободи од робовскиот јарем. По долго скитање ги прифати еден португалски кораб со којот пловија во Бразил. Таму Робинсон почнува мощно и успешно да се занимава со одгледување на тутун и шеќерна трска. Но неговиот авантуристички дух не минува и овој пат. Кога собствениците на соседните плантажи по еден повод му предложија да тргне со нив во Гвинеја, откаде што ќе донесат црнички робови за работа на плантажите, Робинсон без размислување ја прифати наивната понуда
и така уште еднаш со сопствени раце струши се што создаде со долга макотребна работа и со откажување. Неколку дена подоцна, на 1 септември 1659 година, точно по 8 години од своето бегство од родителскиот дом, тргна Робинсон во правец кон Гвинеја со бродот натоварен со стаклени гердани, огледалца и ножеви. Убаво време ги следеше се до островот Фернандо де Норонја, каде што ги зафати жесток оркан и го отфрли коработ далеку кон запад. 12 дни леташе коработ безплатна ваму таму, препуштен на наравот на судбината и на орканот. Кога невремето најпосле малку стивна, извршените мерења покажаа дека коработ се наоѓа во висина на северниот дел на Бразил, меѓу Амазон и Ориноко, но далеку кон запад. Бидејќи бродот беше мошне оштетен, некои предлагаа да се вратат на брегот на Бразил, но Робинсон остро се спротистави на тоа, предупредувајќи го капетанот дека брегот на тој дел е ненаселен, па според тоа не би можеле да го поправат коработ. Затоа предлагаше да се упатат кон островот Барбадос, што се наоѓаше на 15 дена пловидба од местото на кое се наоѓа, па таму да го оспособат коработ за понатамошна пловидба. Неговиот предлог беше усвоен, но лошата судбина уште еднаш си поигра со коработ и со неговата посада, одредувајќи им поинаков крај. Втората бура, пожестока од онаа пред неа, го однесе коработ уште подалеку кон запад, далеку од секаков поморски сообраќај. Луѓето веќе почна да ги напушта секоја надеж за спасување, кога едно утро по палубите се разнесе извикот: "Копна!" Речиси во истиот миг коработ со силен удар заринка во некој подземен гребен и остана така како закопан, додека низ напукнатото корито почна да продира вода. Бидејќи бурата се уште беснееше, можеше да се очекува секој миг коработ да се распадне на парчиња. Немајќи друг избор, веднаш го спуштија в море последниот исправен чун и 11 бродоломници отпловија од коработ, предавајќи се на милост и немилост на разулавеното море. Иако на сите им беше јасно дека чунот ќе им се раскрши на парчиња од карпите кон кои ги носеше ветрот, луѓето сепак силно завеслаа, забрзувајќи ја така со сопствени сили својата пропаст. Остана само уште мал зрак на надеж дека можеби ќе се довлечат до некој песочен залив или устие на некоја река, кон што би можеле да го насочат клунот на чунот и така да го избегнат она најлошото. Но колку повеќе се приближуваа кон копното, се појасно им се појавуваше заканувачкиот изглед на брегот, што им се стори уште пострашен од разулавеното море. На дофатот на брегот, еден ненадеен налет на брановите со силен удар го преврате чунот и го одвлече заедно со посадата во длабината пред кој да било да стаса да викне мајко. Иако беше одличен пливач, Робинсон не можеше да се отргне од силната преградка на брановите и да исплива на површината за да воздивне малце воздух. Се додека водата не го исфрли на брегот и не се повлече, оставајќи го полумртов на влажниот песок. Сепак беше толку присебен веднаш да се крене и поревајќи се да побрза што подалеку од брегот пред да најде следниот бран, што би можел повторно и за секогаш да го повлече во морските длабини. Но морето беше посилно од него. Уште на 2 наврата го одвлекуваа брановите со себе и го враќаа, додека најпосле не му успеа при третиот обид да се качи на една стрмна карпа, каде што наполно исцрпен падна на почвата. Долго така лежеше, речиси во бесвесна положба. А кога малку се поврати, го побара прво со погледот коработ кој одвај се гледаше во далечината, окружен од разулавените бранови. Со надеж дека можеби уште некој од неговите другари се спасил, почна да повикува со сета сила. Но му одговари само фучењето на ветрот и заглушувачкото бучење на брановите што се разбиваа од карпи. Никогаш повеќе Робинсон нема да ги види.
ги снема за секогаш во темните длабани на незаситената морска шир. 3 шешери и 2 распарани чевли беше се што од нив морето isfрлило на брегот. При помислата дека останал наподност сам на тој пуст остров, без храна, без вода, без облека и без оружје со кое би можел да се брани од дивите ѕверки, неговата радост поради толку срекното спасување одеднаш брзо спласна. Откако ја поврати онаа силна морска вода што се наголта, почна да го измачува страот на жет. Скитајќи наоколу, набрагу најде на еден поток и фрлајќи се на почвата почна жедно да пие бистра студена вода. Веднаш потоа си направи во блиската шумичка легло во круните на едно високо стебло. Иако постелата не беше најудобна, веднаш потона во цврст и длабок сон, од кој се сепна дури во доснежните утрински часови. Стана свеж и закрепен. Денот беше ведар и тивок, а морето мирно. Во текот на ноќта силните бранови ги дотераа остатоците од коработ близу до брегот. Почекувајќи го морскиот одлив, Робинсон компладне дојде пливајќи до коработ, на кој се качи по она исто јаже низ кое пред еден ден така несрекно се спушти со своите другари во чудот за спасување. Длабока меланхолија го опфати, помислувајќи дека сега би можеле сите да бидат живи заедно ако останеа на коработ. Од скршените јарболи од штиците направи сплав со кој префрли на брегот се што му беше од некаква корис. Леп, орис, балон со ракија, облека, пушки, пиштоли, барут, дурбин, шајки, сандак со дрводелски алат и ковчеже полно со злато, иако и самиот не знаеше што да прави со него на пустиот остров. Сепак надежта за брзото избавување му зборуваше дека тие пари можеби некогаш добро ќе му дојдат. Најмногу се израдува кога го виде верниот бродски пес и двете мачки, единствени живи суштества што останале на коработ. Бидејќи се подготвуваше невреме, требаше што побрзо сите работи да се сместат на некое суво место. Барајќи наоколу такво згодно за солниште, Робинсон прониде во близината една пештера, до која водеше благо горница покриена со трева. Местото беше засолнато од ветар, па Робинсон реши тука да се насели. Откако ја издлаби и ја прошири внатрешноста на пештерата, го принесе во неа сиот свој имот. Само што ја заврши работата, почна невремето со дожд и траеше цела ноќ. Утредента коработ веќе го немаше. Неколку штици и трупци, распрскани по должината на песочниот брег, беше се што од него останало. Робинсон направи од тие остатоци голем дрвен крст на кој со нож ги врежа следниве зборови. Стапил на овој остров на 30 септември во 1659. Потоа го закопа во песокот на она исто место каде што морето го isfрли на копно. За да не ја изгуби сметката со поглед на времето, подоцна врежуваше во овој крст секој ден по една црта, одбележувајќи ги така дните, месеците, годините. Некое време водеше и дневник, запишувајќи поединости од својот осамен живот на островот, се додека во бродската мастилница снема мастило. Штом мина невремето, Робинсон, вооружен со пушки и пиштол, тргна да го испитува своето мало царство. За своја голема радост откри прекрасни ливади на кои мирно пладнуваа дивокози. Минуваше низ цела шума со банани, кокосови палми, урми, портокали и лимони. По стеблата се качуваа лози со грозје, а почвата беше покриена со ананаси и со друго тропско овошје. Скитајќи по брегот среќаваше огромни желки, чија месо беше изворедно вкусно, а во песокот ги откриваше нивните јајца што за него представуваа вкусно јадење. Бидејќи немаше никаков имот, Робинсон со помош на својот дрводелски алат од бродските штици направи првин маса и столови, за да може честито да се одморува, да јаде, да пишува и да чита.
Потоа направи полици за килерот, корито и други работи. Од прачки сплете неколку кошници во кои носеше овоштие од оддалечените краеви на островот. Одејќи на лов, застрела еднаш две дивокози. Пристапувајќи поблиску, забележа дека едната од нив е само лесно ранета и ја преврза повредената нога и ја однесе дома. Благодарение на грижливата нега, раната набрзо заздраве, а козата сосем се припитоми. Ова го наведе Робинсон да помисла да почне да одгледува кози, за да има постојано месо, млеко и сирење. Со оглед на тоа што залихата од барот и олово од ден на ден се повеќе се намалуваше. На неколку места ископа дупки и ги покри со зеленило. Така набрагу фати неколку кози, па од ловец постепено се претвори во сточар. За оваа работа му беа потребни садови што ќе можат да ја држат течноста, а кои во исто време се отпорни на оган. Садовите од глина што ги правеше и сушеше на сонце беа тешки, лесно се кршеа и не можеа да држат течност во себе. Најпосле случајно ја откри тајната на изработувањето на постојани глинени садови. Се случи тоа еднаш кога направи поголем оган за да испече месо. Кога ја распрета пепелта, најде во него парчиња од глинен лонец кои беа тврди како камен, а црвени како цигла. Пријатно изненаден од ова откритие, реши веднаш да си ја испроба среќата. Сложи 3 глинени садови еден врз друг, ги обложи од сите страни со цела камара суровици и направи силен оган што го поддржуваше се додека еден од лонците под дејството на жешкото не почна да се топи. Тогаш го остави огнот полека да се гасне, при што и лонците постепено ја губеа бојата од црвената усвитеност. Цела ноќ пробдеа Робинсон покрај огнот, внимавајќи да не се изгасне одеднаш. Утредента беше горделив собственик на 3 прекрасни стомни и 2 помали лонци. Сега можеше да ја вари својата храна, да носи вода, да подсирува и да кисели млеко и да топи маст. Направи и глинена светилка што ја полнеше со лој од коза, додека фитил правеше од испреден коноп од старите бродски јажиња. По еден повод, барајќи некакво кесе во кое би можел да го претури од буренцето остатокот од баротот, Робинсон дофади од полицата вреќа со остатоци од јачмен и пченица. Тоа беше всушност остаток од храната за живината што ја понесоа со себе за пат. Бидејќи бродските глувци ги зеле сите зрна оставајќи само плева, тој ја истори содржината на вреќите близу до пештерата. Тоа беше некако токму пред почетокот на дождливиот период. Минувајќи по еден месец покрај истото место, беше мощно изненаден кога пред себе виде млади стебленца од јачмен и пченица, и потоа и неколку класија ориз. Колку и да беше скромна неговата прва жетва, сепак му донесе семе од кое ќе никнат се побогати и побогати реколти. Така Робинсон стана и земјоделец. Минеа години. Својата дотраена облека веќе одамна Робинсон ја замени со нова, што ја соши од кожи од животни. На ист начин направи и чадор за штитење од сонцето, што за време на долгите излети го заштитуваше од острото тропско сонце. На 5-та година од својот престој на островот, Робинсон го заврши својот чун, што беше навистина мощне мал за да би смеел со него да се впушти во морската шир. Но сепак можеше добро да му послужи за обиколување на островот и за разгледувањето на неговата друга страна, што дотогаш ја немаше видено. Само што исплови од својот залив, силна струја го повлече со себе на морската шир. Неговиот остров се повеќе се губеше во далечината. Во својот очај Робинсон веќе помислуваше дека никогаш повеќе не ќе може да се врати назад и дека му предстои ужасен крај сред оваа бескрајна водена пустина и полека умирање од глад и жед. Дури околу пладне дувна лесно ветре што набрагу се засели. Робинсон брзо го распна платното и чунот носен од поволниот ветер весело подскокнувајќи преку брановите летна назад кон островот.
Набрегу пак ги виде добро познатите полиња, шумички, пештерата со дивите кози околу неа и добриот верен пес, што трчаше по брегот, весело мафтајќи со опашката. Истрпен од замор и од возбудувања, се фрли врз своето легло. Потонувајќи во сон, го слушна само уште како од огромна далечина гласот на својот папагал, кој со жалослив глас непрекинато повторуваше: Робин, Робин, кутриот Робинсон Крусо. Еден ден, скитајќи по еден дел од островот, што беше мошне оддалечен од пештерата, направи Робинсон неочекувано и мошне вознемирувачко откритие. Во влажниот песок покрај брегот виде пред себе јасен отпечаток од човечко стопало. Застана како вчудовиден. Му се стори како да видел некое сениште. Напнато наслушна, здрвено се вртеше на сите страни и пак наслушнуваше, но насекаде околу него владееше полна тишина. Брзо се качи на блиското ридче и со дрбинот ја наблюдуваше околината. Потоа слезе на брегот и го пребара во широк лак. Но освен тој единствен таинствен отпечаток, не најде никаква трага. Најпосле се врати на она исто место за да се увери уште еднаш дека не го лажат очите. Но јасната трага на стапалата со отпечатоци на прсти и петици го разбија веднаш секое сомневање. Од каде таа трага овдека? И кој ја оставил? Цел рој испомешани мисли се вртеа во главата на Робинсон, се додека се враќаше во својата тврдина, завртувајќи се постепено и плашејќи се од секоја грмушка, пен или стебло покрај која ќе минеше. Му се чинеше дека во секој момент може да се појават пред него толпа дивјаци вооружени со копија и отровни стрели. Во својата вознемиреност не ни забележа како стаса до својата пештера во која летна како прогонета ѕверка. Дури ниту се сеќаваше дали влезе преку скалите на бедемот или се вовлече низ отворот што го излаби од другата страна од пештерата. Првите 3 дена по ова застрашувачко откритие, Робинсон не смееше ниту носот да го појави од својата пештера. Дури 4-тиот ден, кога остана без храна, се осмели да излезе вооружен до заби и да ги измолзи козите и да набере малку овоштие. Минеа денови. Ништо ново не се случи, па веќе поверува дека трагата од која толку се исплаши, всушност беше отпечаток од неговото собствено стапало. Така, Робинсон пак почна безгрижно да снове по островот, постепено сосем заборавајќи на она необично откритие. Еден ден, кога пак се најде на западниот дел од островот, му се стори дека далеку некаде на морската шир гледа некаков чун. Бидејќи не го понесе со себе дурбинот, поверува дека тоа само му се причинило. Дотолку повеќе што тој чун набрагу исчезна од видикот. Не пречувствувајќи никакво зло, се спушти од брегот на спротивната страна од островот, каде што дотогаш никогаш не завлегувал. Набрагу потоа се увери на своја немала вчудовиденост дека човечките траги не се никаква реткост на овој дел од островот. Целиот брег беше покриен со изглодани и од сонцето избелени коски и черепи. Малку понатаму, на една чистинка, виде остатоци од оган и траги од дивјаци кои околу него оргијале. За миг свати дека се наоѓа на местото каде што дивјаците ги довлечкувале своите заробени противници за да ги убијат, а потоа да ги изедат. На гнасењето од овие грозни зверства му се придружи и паничниот страв, и Робинсон побегна од тоа боиште на стравот и ужасот колку што го носеа нозите, не запирајќи се додека овој дел на островот не го остави далеку зад себе. Постојаниот деноноќен страв и визијата на ужасните орги на човекојаците со кои беше опфатен, ја убиваа кај Робинсона секоја волја за било и да каква работа. Повеќе не се осмелуваше да закове некоја шајка или да запали оган, од страв за да не го чујат или да не забележат чад на неговата пештера.
Најпосле реши да се повлече подлабоко во внатрешноста на островот и во неговите густи шуми да бовара некое посигурно засолниште. Скитајќи по шумата, случајно под едно разгрането стебло откри отвор на некое дувло што од љубопитниот поглед беше заскриено со густи грмушки. Вовлекувајќи се мешички низ отворот, одеднаш се најде во просторна пештера која со почва беше покриена со убав сув песок. Само што пречекори неколку чекори, виде сред мракот две големи блескави очи. Ѓаволски или човечки, кои беа ококорени право во него. Смртно исплашен, Робинсон излета надвор побрзо отколку што влезе. Бидејќи малку се поврати од стравот, се врати кон отворот на пештерата и ја осветли со запалена гранка незината внатрешност. Она од што на прв миг толку се исплаши, беше всушност некој си стар, исцрпен див јарец, кој тука се скрил за да умре на мира. Мошне смирен, Робинсон ја осветли сега целата пештера и занеме од восхитување. Се наоѓаше во најраскошната пештера што човечката фантазија може да ја замисли. Ѕидовите и сводот беа обложени со блескави камења, кои на светлоста од борината се прелеваа во безброј раскошни бои, како крупни диаманти и некакви други скапоцени камења. Кога се врати утредента, стариот јарец веќе беше пцовисан. Откако го закопа веднаш, Робинсон пренесе во оваа пештера еден дел од своите плячки и доста барот. Во оваа скривница, што се наоѓаше длабоко во шумата, Робинсон се чувствуваше многу посигурен. Набрзо му се поврати добрата расположение, па добар дел од времето го минуваше со својот папагал Пол, учејќи го нови зборови. Освен него, имаше уште два папагала, но тие не беа толку надарени како Пол. Неговиот стар верен пес Пцовица веќе одамна од старост, па му останаа само бројните потомци на мачките што ги донесе од коработ. Почна веќе 23-та година од Робинсовиниот престој на пустиот остров. Едно утро, туку што излезе од своето шумско засолниште, виде на својата голема вчудовиденост огромен оган што овој пат гореше на источниот брег, одвај 2 мили далеко од неговата тврдина. Робинсон брзо се врати по својот дурбин. Гледката што ја виде му ја смрзна крвта во жилите. 9 наполно голи дивјаци седеа околу огнот и сите беа зафатени со јадењето на својот појадок, што секако се состоеше од парчиња печено човечко месо. Плашејќи се случајно да не ја откријат неговата скривница, Робинсон за секоја сигурност ги наполни сите пушки и пиштоли, решен во случај на потреба да се брани до последен здив. Потоа повторно се качи на скалите и продолжи да го наблюдува од својот бедем движењето на дивјаците. Цел час и повеќе траеше нивната ужасна гозба, проследена со дивечка игра околу огнот, а потоа настапи морскиот прилив. Се качија на своите чунови и отпловија во морската шир, оставајќи ги зад себе грозните остатоци од својот страшен пир. Крв, коски и парчиња од човечко тело со кои предмалку се насладуваа со игра и веселба. Опфатен од огорченост и со омраза кон овие грозни зверови во човечки лик, Робинсон се заколна во себе дека немилосредно ќе им се одмазди и дека само ако се вратат уште еднаш на крвави оргии, ќе ги истепа сите до еден, колку и да ги има. Минаа во тоа напнато исчекување полно со трепет и бессонница на тамошни 15 или 16 месеци. Тоа беше некаде кон средината на месец мај, во 24-та година на Робинсоното осамено движење на островот. Цел ден беснееше жестока бура, громогласно тапотење одзвонуваше по морската пир, а сините молни го параат тмурните облаци. Невремето со несмалена жестина потраа да доцна во ноќта. Робинсон уште беше буден и седеше занесен во
читањето на некоја книга што ја донесе од коробот, кога го штрекна ненадено топовското пукање. Веднаш побрза на своето место за наблюдување над пештерата, каде што стаса токму во момент кога далеку некаде на морската шир светна краток пламен и веднаш потоа грмна втор истрел. Веднаш му беше јасно дека тоа е некој кораб што се наоѓа во неволи и повикува на помош. Робинсон знаеше дека на тие луѓе не може да им притекне на помош, но се надеваше дека тие би можеле нему да му помогнат, па на брзина насобра еден куп гранки и запали оган, што набрагу толку се распали така што од коработ можеше да го забележат. И навистина набрзо одекнаа уште неколку топовски истрели. Потоа се стивна. Цела ноќ Робинсон го одржуваше огнот, а кога утринската магла се крена над морската шир, виде далеку кон исток на истото место, каде што и самиот настрада, остатоци од кораб што заринкал на подводните карпи и се раскршил. Со надеж дека некој од посадата сепак се спасил, слезе на брегот и набрзо најде на труп на едно момче што имаше на себе морнарска јака, сина памучна кошула и куси панталони. Во џебовите имаше само 2 шпански жолтици и луле. Може би на коработ сепак останала некоја жива душа со која би можел да ја поделам својата тешка и долга самотија, се прашаше Робинсон. Повеќе поради тоа, отколку заради некоја корис од работите што таму ќе ги завари, отплави со чунот до остатоците од коработ. Но освен телата на двајца удавени што ги виде во кабината, на палубата, никаде немаше жива душа. Бидејќи поголемиот дел од плячките ги голтнало морето, Робинсон го натовари на чунот само неколку помали сандаци со алишта, разни работи за лична потреба и малку пари, кои веројатно и припаѓале на посадата од коработ. Освен тоа, зеде еден поголем рог полн со барут, маша, 2 бакарни котлиња и уште некои ситници, па се врати дома, каде што оддалеку го пречека папагалот Пол со цел порој зборови за добре дојде, додека јарињата весело подскокнуваа околу него. Мина уште 2 долги години исполнети со немир и фантазирање за бегство од оваа зелена темница. Во својата отчаеност, речи при првата можност да се ослободи некој од несрекнеците што дивјаците го доведуваат на островот, па со заеднички сили да се дадат на работа и да направат чун што ќе му овозможи да се вради во цивилизираниот свет. Затоа од ден на ден будно ги наблюдуваше бреговите на својот остров. Најпосле, едно утро виде на неколку мили јужно од утврдувањето група од 5 чунови. Знаејќи дека во секој чун се наоѓаат по 5 мина до 6 мина, заклучи дека на островот има околу 30 дивјаци. Толкавиот број во прилична мера го обесхрабри Робинсон, кој се скри зад бедемот на своето утврдување. Готов секој напад да го пречека со стрелба од сите расположливи оружја. Скриен зад оградата од колци, која во текот на времето ја разлистала и израснала во густ шумски појас, бараше со дурбинот на сите страни. Но од дивјаците ниту трага, ниту глас. Тогаш предпазливо се искраде низ пештерата и побрза на местото за наблюдување, откаде веднаш виде голем оган, околу кој 30 човекојаци избузмуно играа, мафтајќи со долгите копја. Набрагу потоа неколку дивјаци се одвоија од ова пеколно оро и отидоа кон чуновите, во кои веројатно лежеле нивните жртви. И навистина, следејќи ги со дурбинот, Робинсон набрагу здогледа како извлекуваат од чуновите двајца несрекници, кои во нив лежеа со врзани раци и нозе. Прво ги одврзаа, потоа ги однесоа кај огнот. На половината од патот еден од заробениците застана, како да пречувствуваше што го чека. Во следниот миг веќе падна со располовена глава, соборен од ударите на стапот. Вториот заробеник некое време безпомошно гледаше како го черечат уште топлото тело на неговиот соплеменик и му го раскинуваат стомакот.
Одеднаш со силата што ја дава само крајна очаеност, тој се истргна од раците на своите джелати и како на крилја почна да бега во правец на Робинсоновото утврдување, гонет од глутница дивјаци. Набрагу од групата прогонувачи се издвојува тројца меѓу најбрзите и далеку се оддалечија пред другите, кои по некое време се вратија за да го продолжат крвавиот пир. Бегалецот и неговите прогонувачи ги раздвојуваше сега од Робинсоновата тврдина само уште заливот, што несрекникот би морал да го преплива ако сака да го спаси својот живот. Бегалецот, кога стаса до водата, без двоумење се фрли во брановите и со силни зафати со рацете заплива кон спротивниот брег. Од неговите прогонувачи само двајца запливаа по него, додека третиот, кој веројатно не знаеше да плива, се врати назад. На Робинсон му заигра срцето во градите, гледајќи како бегалецот плива 2 пати повеќе од прогонувачите. Сега дојде моментот за да стапи во дејство. Зграбчи веќе 2 подготвени пушки и попреку се стрча кон брегот и за миг се најде меѓу бегалецот, кој веќе бегаше кон утврдувањето, и неговите прогонувачи кои штутоко излегуваа од водата. "Стој!" му викна на бегалецот. Овој се заврате, па кога го виде застрашувачкото суштество, облечено во животински крзна, се исплаши уште повеќе. Робинсон му даде знак да се приближи, а потоа се заврате и полека им приде во пресрет на прогонувачите. Кога првиот штотоку излета пред него го собери со силен удар на кундакот, не сакаше да пука, освен во крајна нужда за да не им го привлече вниманието на другите дивјаци. Вториот прогонувач одстапи, очевидно исплашен од неочекуваното појавување на Робинсон и од чудниот изглед, а потоа ненадено го крена лакот. Но пред да стаса да ја пушти стрелата, Робинсон истрела од пушката и дивјакот падна мртов. Кутриот бегалец, кој дотогаш нема ја посматраше пресметката на Робинсон со неговите прогонувачи, беше толку чудовитен и исплашен од пукањето, така што стоеше како здрвен, не смеејќи ниту да му се приближи на својот спасувач, ниту да избега. Иако, со најголемо задоволство би избегал. За да го охрабри малку, Робинсон љубезно му се насмеа, давајќи му знак за да пристапи поблиску. Тресајќи се со сето тело, несрекникот тргна кон него, фрлајќи се ничком пред Робинсон со секој 10 чекори, сакајќи очевидно да му ја изрази својата почит и благодарност. Најпосле пристапи сосем близу, се фрли пак на колена и бакнувајќи ја земјата пред Робинсона, ја стави главата на почвата. Потоа ја дофати ногата на својот спасувач и си ја стави на теме во знак на заклетва дека ќе му биде верен роб до крајот на животот. Робинсон го крена, давајќи му со насмевка и со други знаци на знаење дека не мора да се плаши од него. При тоа забележа дека дивјакот што го собери со ударот на кундакот полека се освестува. Робинсон ја крена другата пушка со намера да го одепа. Проникнувајќи ја неговата намера, бегалецот покажа на сабјата од Робинсон што ја носеше опашана на појасот. Потоа на соборениот прогонувач. При тоа нешто зборуваше. Иако не ја разбираше смислата на неговите зборови, во тој момент тие сепак беа најсладка музика во ушите на Робинсон, до кој по толку години првпат повторно допре човечки говор. Сваќајќи што сака, ја извлече сабјата и му ја даде на бегалецот, кој веднаш се фрли на својот непријател и со еден зафат му ја пресече главата. Потоа се врати, носејќи ја во едната рака сабјата, а во другата пресечената глава. Со многу неразбирливи движења ги остави најпосле и едното и другото пред нозете на Робинсон. Пред да тргнат кон тврдината, бегалецот ги закопа телата на убиените за да не ги откријат другите домородци, ако случајно тргнат ваму. Штом стасаа во пештерата, Робинсон прво го нахрани својот гост со пченкарен леп и со грозје. Потоа му го покажа леглото од оризова слама, покриено со крзна на кој домородецот легна и веднаш потоа заспа во цврст сон. За тоа време,
Робинсон внимателно го посматраше. Тоа беше убав, висок и хармонично развиен младич, со црна кадрава коса што во густи перчиња му се спушташе на ремениците, заоблувајќи губавото лице со правилни црти и високо чело. Имаше и пријатна боја на кожата што беше светло костенлива како зрела маслинка. Веќе по половина час се разбуди и излезе од пештерата наполно свеж и одморен. Кога го виде Робинсона во блиското трло, каде што токму тогаш ги молзеше козите, тој уште еднаш падна на колена пред него и со знаци повторно ја изрази својата скромна преданост и благодарност. Бидејќи тој ден беше петок, Робинсон му даде име Петко. Желен за разговор, Робинсон веднаш почна да го учи Петка на својот мајчин јазик. Најпрвен му даде на знаење дека ќе мора да се одзива на името Петко. Го научи да вели да и не. Му го објасни значењето на тие зборови како и зборот Стопан со кој сакаше Петко да го вика. Набргу се покажа дека Робинсон во Петка доби не само паметен и ревносен ученик, туку и вистински пожртвуван пријател и другар, верен и предан до крајност. Животот на Робинсон веднаш му стана толку пријатен, убав и забавен, така што наполно заборави на осаменоста на овој остров, изгубен во бескрајноста на непознатото море. По примерот на Робинсона и Петко почна да пие козјо млеко, во кое дробеше леп. Јадеше варено и печено козјо месо, чорба од месо од желка и пржени јајца, печени банани и други убави јадења со кои обилуваше овој остров. Набргу научи и самиот да ги прави сите тие јадења. Научи и да ракува со оружје, па заедно со Робинсона одеше на лов. Особено му се допадна вкусот на печеното јарешко месо, па се зарече дека никогаш повеќе нема да проба човечко месо. Од разговорот со Петко, Робинсон дозна многу поединости за неговото племе, за војните што ги водат со соседните племиња и за свеченостите што ги одржуваат на пустите острови, при што со обредни игри ги печат на клада и ги јадат заробените непријатели. Благодарејќи на поуките на својот бел пријател, Петко набргу свати колку се свирепи и нечовечки тие племенски обичаи. Па тврсто реши по враќањето од островот да направи се за да може во неговото племе за секогаш да се искорени човекојатството. Покрај другото, Робинсон дозна од Петко дека најблискиот голем остров се вика Тринидад и дека не би било тешко да се отплови дотаму, при што би морало да се води сметка за морските струи што 2 пати дневно ја менуваат својата насока. Дозна исто така дека на островот живеат кариби, припадници на она исто племе за кое знаеше дека го населуваат делот од јужноамериканскиот континент меѓу реката Ориноко и Санта Маре. Неговата надеж во можност за скоро заминување на овој остров во голема мера го подхрануваше Петковото кажување дека западно од неговата племенска населба живеат некакви бели луѓе со бради што личат на него, Робинсон, и дека тие истебале многу домородци. Судејќи по зборовите на Петко, Робинсон заклучи дека тие се веројатно шпанци кои надалеку беа познати по својата свирепост. Предпоставувајќи дека на тој остров ги има исфрлено бродоломот, како и него, Робинсон посака што побрзо да им се придружи за да можат со заеднички напори што побрзо да успеат да се вратат во своите домови. Без натамошно двоумење се зафати за работа. Најпрво им побара некое погодно дрво што се наоѓа доволно близу до брегот, за да може чунот што полесно да се турне во морето кое ќе биде готов. Се покажа дека во тие работи Петко има далеку поголемо искуство. Набргу најде стебло кое најдобро одговара за таа цел. Веднаш го соборија, а Петко сакаше да го излоби со помош на оган, како што го прават тоа домородците. Но Робинсон сметаше дека е најдобро да се длаби со алат, што и направија. Петко набргу покажа голема снаодливост во работењето со траводелските алати,
а по еден месец напорна работа чунот беше готов. Катарка направија од еден мал кедар, а од стари полуиструлени платна од кораб некако скрпи едно поголемо и едно помало триаголно предно платно. Веќе при првата пловидба чунот, што можеше да прими 20 мина, се покажа прекрасен. Петко многу лесно научи да ракува со крмата и платното, па набрзо и самиот стана искусен и снаодлив морепловец. Требаше уште малку да се почекат да мине дождливиот период за да отплуват на далечен пат. За тоа време вредно подготвуваа залих и храна што ќе ја земат со себе. Едно утро Петко отиде да побара некоја желка, но по 4 дотрца назад целиот вознемирен викајки: "Зло и неволја!" На Робинсовото инсистирање раскажа, тресејќи се од страв, дека домороците се истовариле, дека дошле во 3 чуна и дека сигурно ќе го изедат, а заедно со него и Робинсона. Откако го смири, Робинсон ги наполни сите пушки и пиштоли, потоа ја упаша уште и сабјата, додека Петко ја закажи секирата за појас. И така, до заби вооружени тргнаа во извидување. Штом се искачија на местото на наблюдување, Робинсон го насочи својот дурбин кон морскиот брег. Овој пат домороците се беа истовариле многу поблиску до заливот. 19 седеа околу огнот и токму беа зафатени со јадење на еден заробеник, додека другиот лежеше малку подалеку на песекот со врзани раце и нозе. "Сега ќе го изедат и оној другиот," тивко забележа Петко по некое време. Робинсон подобро го погледа врзаниот човек и со вчудовидување забележа дека е тоа белец. Во него во тој миг му зовре крвта од гнев и гнасење. Недвоумејќи се повеќе ниту миг, почна да се приближува крадешком кон местото на кое пируваа и оргија човекојаците, наредувајќи му на Петко да го следи неговиот пример и да прави се што ќе прави тој. За една грмушка што се наоѓаше во непосредна близина на местото каде што лежеше заробедникот, Робинсон му даде знак на Петко за да застане. Најпрвин од 3 пушки, колку што носеше со себе, 2 остави на земја. Потоа третата ја крена до образот и на нишани. Речиси, во исто време пукнаа 2 пушки. Бидејќи беа наполнети со крупни сачми, од истрелот на Петко загинаа 2, додека 3 се стракалаа по земја, тешко ранети. Робинсон имаше полоша среќа. Уби само 1 и рани 2. Меѓу дивјаците дојде до мешаница и забуна. Бидејќи не знаеа откаде им се заканува опасноста, се растрчаа по брегот, што им овозможи на Робинсона и на Петка да ги спукаат и 2 и 3 пушка. Потоа, Робинсон со пиштолот во едната, а со сабјата во другата рака, со громогласно викање јурна од своето засолниште, следен од Петка кој мафташе во воздухот со тешката секера. Наполно обезглавени, домороците во паничен страв без одзирнување се впуштија во бегање. Само 4 успеа да се дофатат до чинот, па избегаа веслајќи како без душа. Дојде до жесток колеж во кој учествуваше и заробениот белец, кого што Робинсон веднаш го одврза. Иако слаб и исцрпен, им се придружи на своите спасители, па и тој уби неколку дивјаци. Последните 20 избегаа во шумата, но Петко ги стаса и 2 и ги собори со удари на секирата. Откако ги уништа и последниот човекојадец на островот, Робинсон сакаше да појде во потера на оние 4, плашејќи се да не доведат цела глутница дивјаци и грозно да се одместат за претрпениот пораз. Но туку што пристапија кон чуновите, Петко одеднаш почна да скока како поулавен, мафтајќи со раците и удирајќи се в гради и во главата, де пеејќи, де плачејќи. А потоа се наведна и почна да го гушнува и бакнува еден истоштен врзан старец што лежеше на дното од чунот. Тоа беше татко му на Петко. За тоа време бегалците веќе далеку се оддалечија, така што не би можеле да ги стасаат, па Робинсон се откажа од нивното прогонување. Откако го одврза татко му, Петко отрча во тврдината и набрзо се врати носејќи стомна со млеко и леп.
па го закрепнаа и го нахранија ослободениот заробеник. Потоа ги префрлија со чун до заливот, каде што тргнаа кон тврдината. Бидејќи обајцата беа мощно исцрпени за да можат по скалите да се префрлат преку бедемот, Петко пред тврдината им направи удобен шатор во кој посла слама од ориз преку која рашери куп крзна за да можат што поудобно да се одморат и да си ја повратат силата. Во тој ден се крена жестока бура, што Робинзон и неговите поданици ја дочекаа со големо олеснување. Бидејќи знаеја дека чунот со оние четворица домородци нема да стаса на својата цел, ниту кој да било ќе дознае како се завршила нивната крвава гозба на Робинсоновиот остров. Од разговорот со шпанецот, Робинзон дозна дека неговиот кораб претрпел бродолом и дека се спасил заедно со уште 16 другари. Но бидејќи залихата на муниција и барот им е при крај, постои опасност дивјаците да ги нападнат и да ги истепаат. Робинсон тогаш му предложи да ги префрли своите другари на неговиот остров, па со заеднички сили да се зафатат на градењето на еден чун доволно голем за да можат да отпловат до бразилскиот брег, што овој го прифати со големо воодушевување. Веднаш утредента отплови шпанецот во придружба на татко му на Петко по своите другари, бидејќи претходно се договорија при враќањето доколку ќе се испадне како што треба да истакнат бело знаме на јарбовот. Од нивното заминување мина веќе доста време и Робинсон веќе почна да се загрижува. Ненадено се случи нешто толку изненадувачко и неочекувано, што наполно ги заборави и шпанецот и татко му на Петко. Беше рано изутрина и тој уште цврсто спиеше, кога Петко дотрчка викајќи со цела сила: "Господаре, еве ги доаѓаат!" Облекувајќи се на брзина, Робинсон побрза преку бедемот во шумичката што се спушти кон брегот, не носејќи никакво оружје, бидејќи мислеше дека шпанецот се враќа со своите другари. До толку беше големо неговото вчудовидување кога виде на 4 до 5 милји од брегот еден непознат чун со триаглесто пладно. Мощне вознемирен, Робинсон побрза назад во тврдината и со дорбин од враце појде на местото за наблюдување. За свое големо изненадување, само што се качи горе виде пред себе на околу 8 милји од островот закотвен голем англиски кораб. Чунот што предмалку го виде, очевидно му припаѓаше на тој кораб. И покрај радоста која не можеше да се опише што во првиот миг го опфати срцето на Робинсон, при погледот на оваа клетка за која сонуваше цели 28 години, тој сепак веднаш не им побрза во пресрет на своите сонародници. Некое потајно страхување му зборуваше да биде предпазлив. Појавувањето на еден англиски кораб пред овој остров, што се наоѓа толку далеко од сите водени патишта, предупредуваше на крајна будност. Подобро е да се остане на овој остров, па дури за секогаш, отколку да им паднам враце на крадци и убици, си зборуваше Робинсон во себе. Набрагу чунот стигна на брегот недалеку од заливот и луѓето се истоварија. Ги имаше вкупно 11. Тројца од нив беа со врзани раце. Кога го виде ова, Петко изненадено извика: "Еј, господаро, и белите луѓе јадат заробеници исто како и дивјаците." Робинзон намавна со главата и загрижено рече: "Нема да го изедат, но се плашам да не ги убијат." За среќа, веднаш забележа дека од оние 8 никој не е вооружен. Откако отидоа до една шумичка, им наредија на оние тројца да седнат под едно дрво, а потоа се вратија назад со очевидна намера да ги остават на островот. Во меѓувреме почна морскиот одлив и чунот се најде набрагу на суво. Стасувајќи на брегот, луѓето некое време се обидуваа да го нурнат чунот во море, па кога тоа не им појде од рака, се распрснаа по островот, пак очекувајќи нов прилив, не водејќи повеќе сметка за тројцата заробеници, кои со наведните глеви помирени со судбината и понатаму седеа таму каде што ги оставија. Некои од морнарите, очевидно пијани, набрагу паднаа под сенките на палмите.
Во погоден миг Робинсон скришум се приближи до оние тројца од зад грб, вооружен со 2 пушки, додека Петко носеше 3 карабини. Потоа им рече на шпански: "Кои сте вие, господа?" Луѓето се стресоа, повеќе исплашени отколку изненадени од дивиот изглед на Робинсон, кој стоеше зад нив во својот кожув од кози крзија и шубара набиена до очите, со долга коса и брада, со гола сабија за појас и со 2 пиштола, додека на секоја рамо му висеше по една пушка. Никој не му одговори, туку само се погледнаа во очевидна намера што побргу да побегнат. Кога ја виде нивната вознемиреност, Робинсон со благ глас им даде на знаење дека е готов да им помогне, бидејќи гледалци се наоѓаат во голема неволја. Дури по овие смирувачки зборови, зрак на надеж заблеска во очите на овие несрекници и еден од нив му рече на Робинсон дека е капетан на оној кораб што е закотвен пред островот, додека вториот беше неговиот помошник, а третиот патник. Потоа раскажа со неколку зборови како посадата на неговиот брод, предводена од 2 злосторници, се побунила и по крвавиот колеш го зазела коработ. А нив тројцата, преживеани, ги оставила на овој пуст остров полека да умираат од глад или да ги изедат дивите зверки. Штом овие осумина ќе се вратат на коработ, нивните другари ќе ја кренат котвата и ќе тргнат во плячка на трговски кораби. Со еден збор ќе се занимаваат со гусарење. Дознавајќи дека побунетите имаат само 3 пушки, што останаа во чунот, Робинсон изрази готовност да го ослободи капетанот и неговите придружници, под услов во се да му се покоруваат на неговите наредби и, откако ќе го заземат коработ, да го вратат во Англија. Што овие со задоволство го прифатија, уверувајќи го Робинсона дека ќе му останат вечни должници само ако ги извлечат главите од неволјата во која паднале. Потоа Робинсон ги одврза заробениците и ги вооружи со пушки, пиштоли и мечови и тргнаа сите заедно за да се пресметаат со гусарите. Штом ги истепаа водачите, другите веднаш паднаа на колена и почнаа да молат за милост, уверувајќи го капетанот дека од се срце се кајат за направените недела. Капетанот им вети дека ќе им го подари животот доколку се покажат достојни за неговата милост и ако му помогнат да си го повради својот кораб, на што сите изразија готовност да загинат за него ако треба за да го искупат своето вероломно предавство. Откако го спроведоа заробениците во тврдината, Робинсон ги почести капетанот и неговите придружници со богата вечера, во текот на која им ја раскажа на внимателните слушачи својата бурна историја. А потоа почнаа да се договараат како без многу жртви да им го одземат коработ на побунетите на кој се наоѓаа уште 26 морнари. Робинсон сметаше дека е најдобро да се послужат со лукавство. Кога ќе видат дека чинот не се враќа, ќе испратат некого да види што станува со другарите. Бидејќи тие луѓе веројатно ќе бидат добро вооружени, треба со лукавство да се намамат во клопка, а потоа неочекувано да се изврши ненадеен напад. Предлогот на Робинсон беше прифатен со општо одобрување. Најпрвен го испразнија чунот со кој дојдоа побунетите. Подоа го издупија за да не можат оние од коработ да го вратат. Само што завршија со оваа работа, од коработ одекна топовски истрел. Тоа беше повик до гусарите за да се вратат. По некое време одекна уште неколку истрели, а потоа спуштија чун со десетина луѓе вооружени со пушки. Кога се приближија малку, капетанот ги наблюдуваше низ дурбинот и препозна меѓу нив тројца исправни морнари кои биле присилени да им се приклучат за да си ги спасат животите, додека другите 7 беа се закоравени злосторници. Знаејќи дека од исходот на овој потфат зависи и неговото враќање во Англија, Робинсон беше готов да се бори до последен здив. Неговата решеност во голема мера ја охрабри и малобројната чета со која располагаше. На предлог од капетанот, 2 недоверливи морнари ги затворија во визбата, а 2 оставија врзани во пештерата. Другите, дозаби вооружени, побрзаа кон местото каде што побунетите туку што се истоварија.
Кога го видоа празен, издупен чунот, без весла, без платна и катарка, гусарите многу се изненадија. Некое време ги повикуваа своите другари, па кога никој не им се јави, испукаа неколку куршуми од пушка. Сега веќе сериозно вознемирени, тргнаа да ги побараат, оставајќи тројца за да го чуваат чунот. Робинсон тргна по нив, решен да дочека поволен момент за напад. Повикувајќи ги по време на другарите и испалувајќи од пушка, побунетите завлегоа во шумата, а потоа веднаш застанаа, не покажувајќи многу волја да завлезат подалеку во густата џунгла. Некои од нив веќе тргнаа назад кон чунот. Во тој миг, кога на капетанот му се стори дека никогаш повеќе нема да стапне со нога на палубата на својот кораб, Робинсон се сети на едно лукавство, па веднаш ги прати напред Петко и помошникот на капетанот со задача со гласни извици од далечина да ги намамат што подлабоко во шумата, а потоа по околниот пат да се вратат назад. Набрагу отекнаа од далечината нивните извици и гусарите кои веќе седеа во чунот, готови да се вратат назад на коработ, истрчаа во правец на гласовите, завлегувајќи се подлабоко во шумата. Лукавството на Робинсон наполно успеа. Штом оние се домина доволно се оддалечија, Робинсон со своите луѓе нападна стражата кај чунот, која се предаде без никаков отпор. Тоа беа токму оние тројца во чија преданост капетанот беше уверен. За тоа време Петко и помошникот на капетанот ги одвлекоа гусарите толку длабоко во шумата, така што пред да се стемни не можеа да се вратат. Бидејќи мораа да се вратат на местото каде што им се наоѓаше чунот, Робинсон постави во близина заседа. Долго чекаа, додека најпосле на зајди сонце не се појавија. Најпрвим Петко и помошникот на капетанот, а набрегу понов и оние се думна нерасположени, намуртени и уморни од долгото качување по дивиот остров. Кога ги видоа празни чуновите, заринкани во песокот, каде што ги остави морскиот одлив, луѓето почнаа да викаат, да пцујат и да повикуваат во тој миг. Им се стори како да се најдоа во некој проколнат остров, во кој царуваат лоши духови и мрачни сили. И додека се растрчаа наоколу, повикувајќи ги другарите и тувкајќи се што мораат да чекаат додека морскиот прилив не им го ослободи заринканиот чун, Робинсоновиот круг полека се затвори околу нив. Ненадено, тројца гусари налетаа во темнината на Петко и на помошникот на капетанот, кој во едниот од нив го препозна водачот на бунтот. Во истиот миг тој истрела од пиштолот и го погоди злосторникот право в срце. Веднаш по него пукна и Петко во вториот гусар, кој падна смртно ранет, а третиот избега во шумата, каде што се скрие и другите што му слушнаа пукање. Бидејќи се стемни, бунтовниците не знаеа колкава е силата на напаѓачите. Користејќи ја таа околност, Робинсон му нареди на еден од оние тројца морнари што чуваа стража покрај чунот да ги повика да се предадат. Овој извика: "Том Смит! Том Смит!" "Кој вика?" се јави морнарот. "Ти ли си тоа, Џим Рој?" "Да, јас сум. Оставете го веднаш оружјето и предајте се, инаку сите ќе ве истепаат." "Кому да се предадеме? Каде си ти?" се јави пак Смит. "Овде е капетанот со 50 на луѓе. Првиот водач на палубата е убиен, Вилфре е смртно ранет, а јас сум заробен." Сега во разговорот се вмеша и капетанот, кој вети дека до толку веднаш ќе го остават оружјето, ќе бидат помилувани сите освен Бил Аткинс. "Смилувај се, капетане, поштеди ми го животот," залипа Аткинс. "Што сум јас полош од другите, сите ние еднакво сме криви." Тоа беше очевидна и дрска лага, зашто токму Аткинс прв му пристапи на капетанот и му ги врза раците, пцуејќи го и навредувајќи го при тоа на најгруп начин. Затоа капетанот остана непоколеблив при своето барање безусловно да го положи оружјето, додека за неговата судбина ќе реши гувернерот на островот на кој се наоѓаат.
Немајќи каде, Бил Аткинс со тешко срце го положи оружјето, а заедно со него и сите други бунтовници, молејќи при тоа за милост. Откако ги разоружа, капетанот стапи пред момчињата, па со горчливи зборови почна да ги прекорува заради предавството. На крајот им рече дека се наоѓаат во власта на гувернерот на островот, кој великодушно им го подарува животот, со тоа што ќе бидат префрлени во Англија, каде што ќе им се суди по законот. Што се однесува до Бил Аткинс, му порача од името на гувернерот да се подготви за најтешка казна, зашто утре изутрината ќе биде обесен. Сето ова капетанот го измисли за да им направи на бунтовниците посилен впечаток. Од истата причина ни Робинсон за сето тоа време не се појавуваше пред морнарите. Кога слушна што го чека, Аткинс се фрли на колена пред капетанот и со склопени раце почна да го колне да се заземе кај гувернерот за неговото помилување, а другите заплакаа на глас молејќи го со колнење да не ги праќа во Англија, бидејќи добро знаеа што ги чека таму. Робинсон сето тоа го слушаше скриен зад една грмушка. Со задоволство забележа дека зборовите на капитанот им оставија силен впечаток на бунтовниците и тој беше повеќе од колку кога и да било сигурен во конечната победа. Часот на неговото ослободување беше поблиско од колку кога и да било. Тој се тргна малку понатаму, за да не можат да го вигнат заробениците колку бедно изгледа тој страшен гувернер на островот. Потоа извика: "Викнете ми го капетанот!" Помошникот на капетанот се јави и рече: "Капетане, ве вика гувернерот." "Речете и на неговата екселенција дека веднаш доаѓа," одговори капетанот. Ово уште повеќе ги збуни бунтовниците, кои сега цврсто поверуваа дека во близина се наоѓа самиот гувернер на островот со својот одред од 50 вооружени луѓе. Капетанот отиде кај Робинсона, кој му предложи без двумење уште во текот на ноќта да го заземе коработ, користејќи се со темнината и со оној дел од заробениците во чија преданост може со сигурност да има доверба. Капетанот потоа се врати кај момчињата, откако уште еднаш им укажа со сета тежина на положбата во која се наоѓаат, им вети на крајот дека ќе се заземе за нив кај гувернерот под услов да му помогнат со повторно освојување на бродот од другите бунтовници. Бидејќи сите изразија готовност да појдат со него, капетанот избра 5 мина, на другите им рече дека ќе бидат задржани како заложници на островот, и доколку некој од избраните 5 мина морнари ја прекрши дадената заклетва, дека ќе бидат обесени сите до еден. Оваа свирепа мерка го даде саканиот ефект, па оние што останаа како заложници се собраа околу своите другари, молејќи ги и колнејќи ги да не ги предаваат својот капетан. Врзаните заложници ги ставија некој во пештерата, а некој во тврдината, а потоа на брзина ја затнаа дупката на чунот и цел одред од 12 мина луѓе на чело со капетанот запловија кон коработ. На шумот од веслата стражарот на коработ праша кој е. По наредба на капетанот му се јави Џими Ројс, кој почна надолго да расправа како долго морале да ги бараат по островот своите другари и како при тој случај се загубиле во густата џунгла, па дури сега се враќаат. Во тоа зборување застанаа и чуновите покрај страната на коработ. Капетанот и неговиот помошник први стапија на палубата и со кундаците на своите пушки го соборија вториот помошник и дрводелецот на коработ, кои им појдоа во пресред. Веднаш потоа ги затворија своите капаци на коработ, за да не може никој од бунтовниците да излезе на палубата. Една група влезе во кујната и зароби тројца. Другите навалија со лостови на вратата од кабината на коработ, во која спиеше капетанот на бунтовниците со двајцата помошници. Уште замаени од сонот, отворија оган од пиштолите и ранија тројца, но ниеден смртно. Помошникот на капетанот, иако ранет во раката, прв на брзина влезе во кабината и истрела од својот пиштол во главата на капетанот на бунтовниците, убивајќи го на место. Другите, увидувајќи дека секој на тамошен отпор е залуден, се предадоа. Така коработ беше повратен без поголеми жртви. Капетанот на коработ веднаш и нареди на посадата на коработ да испали 7 плутони од сите топови во знак на дека коработ е освоен.
Робинсон, кој заедно со Петко остана на островот да ги чува заложниците, беше во тој миг најсреќниот човек на светот. Исцрпен од бурните и напорни настани во текот на минатите дни до досна во ноќта, легна околу 2 часот из утрината и веднаш заспа во длабок сон. Следното утро го пробуди новото пукање од топовите на коработ. Туку што скокна на нозе, влезе со трчање капетанот на коработ. Загрлувајќи го цврстот, тој му покажа на Робинсона коработ, кој е дојден само на половина милја од брегот, и рече со возбуден глас: "Драги мои пријатели и спасителе, ене го вашиот кораб, тој е ваш, заедно со нас и со сите што се наоѓаат на него." Робинсон стоеше немо од силно возбудување, гледајќи како едноставно и лесно се остварува неговото спасување за кое залудно сонуваше полни 28 години. А еве, сега низ превес од солзи го наблюдува во својот залив големиот кораб, што спремно чека да го врати во татковината. Не можеше да прозбори ниту еден збор, но кога капетанот, сваќајќи го Робинсоновото возбудување, уште еднаш го прегрна, цврсто се фати за него да не падне и почна да плаче од преголема радост. Кога најпосле му се поврати моќта на говорот, со топли зборови му се заблагодари на капетанот, честитајќи му од се срце за извојувањата победа. Па обајцата почнаа да се гушнуваат и да се радуваат. Откако се повратија малку од обостраното возбудување, капетанот нареди да се внесат балињата со многуте подароци за гувернерот на островот. Покрај другот, тука имаше 6 бели кошули, исто толку шами и за околу вратот, 2 пара на раквици, шешир, чевли, како и еден, речиси наполно нов, мошно и убав костум. Робинсон веднаш се преоблече, но му требаше доста време да се навикне на ваква облека, од која толку години беше лишен. Другите подароци, меѓу кои имаше многу прехрамбени артикли, нареди да се пренесат во визбата на неговата тврдина. На крајот остана уште само да се реши прашањето на заробениците пред засекогаш да го напушти островот. Во својот нов костим, Робинсон за прв пат се појави пред своите заточеници во својство на гувернер на островот. Предучувајќи им што ги чека во татковината поради злочинот што го направија со ограбувањето на коработ, со плачкањето и обивањето на своите другари и недолжните патници, им препушти самите да избираат помеѓу враќањето во Англија, каде што ги чека бесење, и останувањето на островот, при што долго и топло му се заблагодаруваа на гувернерот зборувајќи: "Подобро живи на овој остров отколку на бесилки во Англија." Робинсон потоа нареди да ги одврзат, па подробно им ја раскаже историјата на својот живот на островот. Им објасни како го создаваше својот имот, им ја покажа тврдината, килерот, визбата, шталата со козите и ги поучи како се молзат, како се прави маст, сирење, кисело млеко. Им покажа и многу други за нивниот понатаможен живот на островот, многу важни и корисни работи. Им го остави сето свое оружје, ветувајќи дека ќе се заземе кај капетанот за да им остави 2 буренца барут. На крајот ги запозна со случајот и на оние 6 на шпанци што на бргу треба да стигнат. Добивајќи од луѓето ветување дека со новодојдените ќе постапуваат како со своји, Робинсон се поздрави со заточениците. Рано из утрината Робинсон се натовари на коработ. За спомен ја понесе во татковината својата крзнена шубара, чадорот за заштита од сонце и папагалот Пол, кој седејќи на неговото рамо постојано крекаше: "Робин, Робин, среќниот Робин Крусо." Освен тоа, Робинсон го понесе и златото што го најде на остатоците од шпанскиот кораб. Времето беше убаво, а тивкото море ветуваше добра и пријатна пловидба. Единствено Петко тагуваше за татко му, но набргу се смири кога Робинсон му вети дека патем ќе наврати по него и 16 шпанци. Од тој миг Петко беше најсреќниот човек на коработ. Стоејќи на палубата на бродот, Робинсон фрли уште еден долг опростувачки поглед на својот остров, сеќавајќи се на сите изминати тегоби и маки во тие долги години на осаменост.
а потоа морнарите ја кренаа котвата и коработ, носен од поволниот ветер, отплови на бескрајната сирна морска шир. И така, Робинсон според дневникот на коработ на 19 декември 1686 година за секогаш го напушти својот остров, поминувајќи на него 28 години, 3 месеци и 19 дена. Робинсон Крусо, Даниел Дефо. Во 1712 година, еден лондонски весник донесе обширен извештај на познатиот капетан Вудс Роџер за неговите патувања по Пацификот. Покрај другото, капетанот Роџерс напоменува дека, минејќи крај групата острови Хуан Фернандес, го прифатил на својот брод некој си Александар Селкирк, морнар од Шкотска, кој на еден од тие пусти острови минал 4 години во полна осаменост. Веста за овој настан долго беше предмет на живо интересирање на целата јавност. Па 6 години подоцна, истата статија повторно беше објавена. Меѓу оние што ја прочитале се наоѓаше и веќе 60 годишниот старец Даниел Дефо. Истиот Даниел Дефо имаше зад себе мощне бурен живот. Роден е во Лондон во 1660 година како син на имашлив месар, кој не и припаѓаше ниту на енгликанската, ниту на католичката црква, туку на една нова верска секта чии припадници се нарекуваа пуританци. Стариот Дефо сакаше син му да стане свештеник, но овој за себе си избра друг животен пат. Во 20-та година Даниел отвара продавница за чорапи за да ја заврши неславно 12 години подоцна трговската кариера со наполно банкротство. Барајќи ново поле на дејност на својот немирен дух, младиот Дефо ги испробува своите сили на политичкото поле. Како 25 годишен учествува во еден бунт против Јакоб II од династијата Стюардови. 3 години подоцна на англиската престолнина седна Вилјам Орански. Овој отворен владар ја ужива полната поддршка на Дефо, кој со жесток памфлет се нафрла на кралските противници. Но кога по Вилјамовата смрт за негов наследник беше избрана кралицата Ана, која беше пламена англиканка, за пуританците пак дојдоа тешки времиња. Долу секташите, гласеше девизата на дворската камарила. На 17 декември 1702 се појави на улиците на Лондон анонимен леток што со својата жестина ги надмина сите дотогашни напади против секташите, закнувајќи им се со бесилки и галијатски окови. Може да се замисли загорчувањето на веледостојниците на англиканската црква кога се слушна дека памфлетот не произлегол од нивните редови, туку дека го напишал секташот Дефо, за да им се подбива на своите противници. Така Дефо стаса в затвор. Покрај високата парична казна го осудија за временски неодредена казна со затвор и 3 изведувања на срамниот столб. За Дефо добра утеха представуваше околноста што лондонците, додека стоеше врзан за срамниот столб, не го обсипуваа со навреди и подбивања, туку напротив, кон него пројавуваа симпатии и искрено сочувство. Така што патот од затворот до срамниот столб и назад го минуваше не како злосторник, туку како триумфатор. Кралицата набрагу го помилува младиот престапник и на едно од незините министерства му појде дури од рака да го придобие Дефо за свој соработник. Така Дефо неколку години мина во служба на владата и како незин агент патуваше по земјата, редовно поднесувајќи му на својот министер извештаи за политичката ситуација и за расположбата на народните маси. Покрај тоа се занимаваше и со новинарство, а уредуваше и еден неделен весник.
Во тие години немаше проблеми во Англија кон кои Дефо не би зазел свој став. Со иста страст се заложуваше за осигурувањето против пожар, за основање на штедилници, за изградба на мрежа сообраќајници и за изградба на женска гимназија, како и за трајно смирување на Англиканската црква и еретиците или за обединување на Англија и Шкотска, до кое конечно и дојде во 1706 година. Уште еднаш Дефо паѓа в затвор заради некој политички памфлет за најпосле со престанувањето на владеачката на кралицата Ана, конечно да дојде крајот и на неговата политичка дејност. Од некогашен револуционер и пламен борец за слобода и напредок, остана само телесно скршен старец кој далеко од политичките огномети се повлече сосем во себе, предавајќи се на религиозни и филозофски медитации. Разговорот меѓу издавачот на неделниот весник Англичанец и капетанот Роџерс, што е во исто време и првиот интервју во историјата на новинарството, не можеше да му избега од вниманието на Даниел Дефо. А самата историја за морнарот кој наполно сам на еден пуст остров сред Пацификот минал над 4 години била доволно возбудлива за да го запали еден таков жив и немирен дух како што беше во Дефо. Така, на 25 април во 1719 година во Лондон првпат се појави Робинсон. Книгата беше мощне голема и имаше 364 страници. Меѓутоа, името на писателот не се наоѓа на насловната страна, што Дефо го направил веројатно со намера кај читателите да создаде илузија дека Робинсон вистински живеел и ги запишувал своите авантуристички доживувања. Книгата доживеа огромен успех. Интересот за неа беше толку голем што уште во 1719 година беше препечатувана уште во 3 изданија и сите 3 беа речиси разграбани. Овој неочекуван успех го потикна Дефо да се прифати да ги пишува продолженијата на Робинсовите авантуристички случки. Во таа книга ги опиша патувањата на Робинсон по земјите на Исток и на Сибир. Оваа книга и во поглед на успехот дури ја надмина првата. Второто продолжение под насловот Робинсоновите сериозни размислувања останува, меѓутоа речиси наполно незабележани. Во текот на наредните години Дефо напиша уште цела низа романи, патописи и научни книги, но сите тие останаа длабоко во сенката на неговиот Робинсон, што славата на името на Дефо уште за животот на писателот ја разнесе далеку надвор од границите на Англија, стекнувајќи низ целиот свет милиони одушевени читатели. На 26 април 1731 година, речиси на самата 12 годишна од појавувањето на првиот Робинсон Крусо, 71-годишниот Даниел Дефо умре во крајна беда и наполно заборавен го надживеа неговиот Робинсон, кој ниту до денеска нема изгубено ништо од својата привлечна чар и возбудливост. Одамна минаа времињата на колонизаторската трка и откривањето на непознатите краеви на светот. Одамна веќе исчезнаа и белите точки од страниците на географските мапи, а човечката нога веќе цврсто зачекори под звездените пространства на патот кон понатамошните авантуристички освојувања на свемирот. Можеби и тие ќе дадат нов Робинсон, но тешко е да се поверува дека со неговото раѓање ќе умре овој добар, стар Робинсон Крусо, кој се уште живее во сите млади срца по целиот свет.